Секој човек треба да има развиена еколошка свест, е пораката од денешната трибина што се одржа во гимназијата Гоце Делчев по повод Денот на пролета и екологијата. Училиштето преку учениците во тимовите за екологија, активот по физика, но и со вклученост на останатите ученици, изминатиот период спроведе активности за утврдување на моменталната состојба со чистотата на градот. Учениците извршиле еколошка патрола низ градот и направиле фотографии кои што се употребени за денешната презентација во гимназијата на тема "Сите заедно за почисто Куманово". Како и секоја година, и ова година организираме пригодни активности. Прво на класниот час имавме презентација во врска со екологија и справување со отпад. Тоа е една оригинална емисија која пред повеќе години одеше и на телевизија, така да сега на секоја генерација ја покажуваме, што е многу битно за развивање на еколошката свест. Покрај тоа имаме организирано трибина, но за тоа тој ќе ве извести, и имаме организирано делење на флаери меѓу граѓанството. Веќе пуштивме ученици кои ги направија флаерите и кои ќе ги поделат на граѓанството со цел да ја разбудиме екосвеста кај нашите граѓани пред се, не само нашите ученици, бидејќи мора да признаеме дека екосвеста ни е на едно незавидно ниво и многу треба да се работи на будење и на враќање во она што би кажале еконормала. Јас би кажала, бидејќи сега имаме огромни еколошки проблеми. Целта на денешната презентација е да се развие еколошката свест кај граѓаните, а не да се критикува, истакна професорот Костадин Димитриевски, член на активот по физика при гимназијата Гоце Делчев. Активот по физика се вклучи во оваа активност бидејќи во наставната програма се изучува физика на животната средина, посочува Димитриевски. Учениците од 4-та година ги пратиме низ градот да ја скринираат состојбата, при што направија стотици фотографии. Од тие фотографии направиме оваа презентација која сега ќе ја видите. Презентацијата е поделена во повеќе групи, опаќа повеќе целни групи. Меѓутоа, поентата е не да се критикува, туку да се развие еколошката свест кај граѓаните, за да може Куманово да биде почисти по овој град. Факт е дека екипите на чистота и зелениот се на терен, значи дека има современи контейнери, меѓутоа има и работи посебно околу зградите, значи оние зелени површини кои се претворени во мини депони или ѓубришта, и мислам дека нашиот аспект е баш тука преку апелирање до граѓаните, станарите, сите тие што се таму најразлични видови на продавници, како сите заедно сето тоа да го ставиме во контейнерите и да се одложи во депонијата, а не да се биде околу зградите. Тоа е и прашањето на нашата презентација, да видиме значи чија е одговорноста, надлежноста, па да ги активираме ако може на некој начин управителите на згради преку станарите, сите заедно да видиме како да го решиме тој проблем. Освен ученици и наставници, на трибината присуствува и представници од јавното претпријатие Чистота и зеленило, Инспекторатот за животна средина, граѓани.